Евентуалната индивидуална кривична одговорност на еден од обвинителите во СЈО не смее да биде изговор, односно оправдување, за да се заборави целокупниот криминал кој што беше направен во нашата држава во последниот период, тоа да се заборави и ние да ја запреме нашата борба. Тимот на СЈО е во целост посветен на борбата за правда и ние продолжуваме со она што е наша работа. Застапување на предмети во судници.